Да се забавуваме, но и да покажеме дека македонската популарна музика е непресушен извор на хитови. Основната девиза на вогодинешното 33-то издание на најпопуларниот македонски фестивал на забавна музика Макфест ни е пренесоа најмладиот и најстариот по години учесник. Тоа што сум една од најмладите надпреварувачи оваа година ми предизвикува, ми дава уште еден голем предизвик да се покажам во најдоброто светло, да испеам најдобро што можам. Не сум дојдена да победам, да добиам прво, второ место, туку да се покажам, да се покажам, во најдоброто светло, за дружбата и за приубавото искуство на Македонија. А јас, како така еден од постарите, ако не кажа и најстарите, можам само да очекувам добра дружба и она што младите ќе го покажат оваа година, на некоја рака, можеби, ќе биде поттик за другите наредната година уште подобро и со уште подобри песни да излезат на овој фестивал. Подигањето на фестивалското знаме денеска го означи стартот на овогодинешното издание на Макфест. Можам да кажем дека со сигурност дека Макфест е авангардата на македонската музичка сцена, фестивал кој што многу значи, кој што дал многу хитови уште од пред 30 години, кои уште се актуелни и се слушаат. Верувам дека и оваа година фестивалот Макфест ќе даде многу нови хитови, ќе биде со прекрасен квалитет на музиката и верувам дека ќе има многу хитови кои што ќе останат запаметени во наредниот период и во наредните години. Во двете фестивалски вечери ќе настапат 32 пејачи. Вечерва првата фестивалска вечер ја отвора 14 годишната Сара Гигова со композицијата Љубовна бура. Мислам дека има многу интересни песни. 16 композиции, од кои што 10 ќе влезат во финале. Според гласовите на жирито, според гласовите на медиумското жири, според гласовите на публиката во сала. Кога ќе ги собереме тие три столба, ќе дојдеме и до конечниот број на композициите, односно до точните 10 композиции кои што ќе ги видиме и во финалето. Од денеска Штип живее во ритмот на макфестовските ноти. Затоа и општината од денеска до недела го продолжи работното време на угостителските објекти. Нивното работно време ќе трае до 2 часот по полнок за вечерва, односно до 3 по полнок за во петок и сабота.